Превентивно се чистат речните корита на Градечка и Виничка река, за да не дојде до нивно излевање и да не направат штети на куќите и земјоделските површини долж нивните теченија, општината прави превентивна акција. Имајќи го во предвид фактот дека при поголеми и пообилни врнежи во континуитет имаме излевања на неколку критични места и на двете реки, што пак прави големи штети како на поединци, така и на нас како локална власт, во изминативе две недели ангажиравме механизација за постепено регулирање и санирање на речните корита. Секоја санација отпосле бара големи средства. Сведоци сме на последното излевање и штетите кои се направија кај село Градец, каде презедовме одредени зафати, но во очекување на нови дождови, подобро е да превенираме отколку да санираме. Стои во соопштението од градоначалникот Ивица Димитров. Јавното претпријатие Солидарност се зафати со чистење на Виничка река, која минува покрај градскиот парк и го дели градот на два дела. Најкритичен дел таму е делот под мостовите, зашто токму таму има најмногу наноси. Вакви акции ќе продолжат да се реализираат и во иднина.